Јас сум Гордана Поп-Симонова, професор на Факултетот за земјоделски науки и храна во Скопје. Мојата научна област е зеленчукови култури. Тоа што го работам е начинот, технологиите со кои се одгледуваат зеленчуковите култури. Тие може да се одгледуваат на отворено и во заштитени простори. Што значат заштитени простори? Тоа се оние популарно наречени оранжерии. Имаме елементарно контролирани услови, пластеници, кои ги имаме ширум Македонија, стакленици, каде што има повисок степен на контрола, загревани оранжерии и највисок степен на контрола, тоа се така наречените фабрики за растенија, каде што воопшто нема никаков дотур на светлина, каде што сите услови во кои што се одгледуваат зеленчуците се контролирани. Во овој случај не смееме да си дозволиме да останеме на условите кои што ги дава природата. Бидејќи тие, посебно во Македонија, која што има континентална пред се доминантна клима, изменета од медитеранска, имаме исклучително сурови зими и високи температури во текот на летото. Со интензивната урбанизација, производните региони, каде што се одгледува зеленчукот, се на поголемо растојание од местото на пазарот. Тоа значи дека треба да се бере зеленчукот во фаза, во зрелост, која ќе овозможи подолг транспорт. Некогаш 2 дена, некогаш на граница ќе заглават и по 3-4 дена, значи продавачот или производителот мора да предвиди колку време ќе патува зеленчукот, колку време ќе биде во продавницата и во тоа време да ја достигне оптималната фаза на консумација. Што значи од аспект на растенијето оптималната фаза на консумација? Во даден момент процентот на шеќери се зголемува, тогаш не е повкусен зеленчукот, тогаш се зголемуваат и оние ароматични материи. Тогаш растенијето всушност почнува да си ги храни семчињата што се внатре, поготово кај плодовите зеленчуци. Затоа, кога велиме дека не ни се вкусни, пластични ни се зеленчуците кои што се одгледувани во оранжерии, ние едноставно не им допуштаме да дозреат. Кога би ги имале во непосредна близина, како што е тоа случајот со нашиот јабучар. Јабучарот е така сладок како што е, затоа што одгледуваме во непосредна близина на урбаните центри. Со новите технологии на одгледување на зеленчук, со контролираните технологии на одгледување, пред се врши заштита на животната средина, со економично користење на природните ресурси, со водата пред се, затоа што растенијето прима само онолку колку што му е потребно. Вишоците на растворени хранливи материи оттекуваат во подземните текови, доаѓаат до водените површини поголеми, езера во нашиот случај, и прават проблем на така наречена еутрофикација. Создавање на зелени алги кои не пропуштаат светлина во долните слоеви на езерата, со што се загрозуваат ретките видови во нашиот случај пастрмката, кои живеат во тие екосредини. Каде се наоѓаме во моментот со земјоделската наука? Ние применуваме научни достигнувања на светско ниво, се обидуваме да ги применуваме. За жал, имаме многу малце ресурси за научни проекти, истражувања со кои што успешно би го адаптирале тој начин на производство, кој што, ќе повторам, е сосема безбеден. Значи имаме здрав продукт, навремен продукт, имаме богати земјоделци и мислам дека имаме задоволни консументи.